Невработените лица и работодавачите од денеска можат да конкурираат за користење на мерките обука за стекнување вештини од областа на банкарството, практикантство и субвенционирање плати. Кандидатите за мерката субвенционирање плати, кои ќе бидат избрани за вработување од работодавачите по претходно интервју месечно од АВРМ, ќе добиваат по 19.000 денари за период од 3, 6 или 12 месеци, од кои 18.000 денари се субвенција на платата на вработеното лице и 1000 денари за направените трошоци за подготовка на лицето во работниот процес. Работодавачот може на работникот да му исплати и повисока плата. Субвенционирање плати е мерка која се однесува на невработени евидентирани во АВРМ, кои потешко се вклучуваат на пазарот на трудот. Со мерката обука за стекнување на вештини од областа на банкарството ќе бидат опфатени 100 лица. Може да аплицираат невработени со најмалку средно образование со поднесување пријави во Центарот за вработување за учество во еден од шесте понудени модули. Право на учество во мерката ќе имаат лицата кои ќе бидат најдобро рангирани на квалификацискиот испит, што ќе го спроведе Академија за банкарство и информатичка технологија. Практикантство е мерка за невработени млади до 29 години и невработени до 34 години евидентирани во Агенцијата за вработување на Македонија со најмалку средно образование, без работно искуство, кои може да аплицираат за учество во тримесечна или шестмесечна практична работа. Избраните кандидати месечно ќе добиваат по 9000 денари.